почитуван ВД шеф на делегацијата на Европската Унија во Република Северна Македонија, господин Феручио Бого, почитуван премиер Ковачевски, почитуван министар Спасовски, кој што впрочем беше и премиер кога ги започнавме работите на овој проект, почитуван градоначалник на општина Крива Паланка Митовски, почитувана председателка на Советот на општина Ранковце. Жалам што градоначалникот не најде време и можност на овој голем празник и припуштањето на вакви капитални дела да е во својата општина и со нас. Почитуван генерален секретар на македонската влада, добре дојде во нашиот регион. Почитувани директори на централните институции, кои што се денеска тука исто во Крива Паланка и Ранковца. Почитувани директори и раководители на локалните институции, почитувани советници од советите на општина Ранковци и општина Крива Паланка, почитувани представници на фирмата изведувач Вардар Градба Скопје, на фирмата Надзор и Рада Инженеринг, почитувани соработници на Министерството, почитуван државен секретар на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, добре дојде, почитуван директор на управата за водостопанство и сите останати ценети и гости, граѓани, почитувани земјоделци, фармери, почитувани представници на медиумите. Навистина, сите ние кои што доаѓаме од овој крај сме среќни што токму на овој ден, на овој голем празник, голема Богородица и во предвечерието на патронот, заштитник на општина Крива Паланка Јоаким Осоговски, Истокот добива уште една и ова е една од поголемите капитални проекти кои што се започнати и завршени во овие 3 години во овој регион, а тоа е системот за наводнување Славишко поле. Горд сум на секој успешно реализиран проект и тој лично за мене не значи само уште еден проект во редицата на проекти реализирани токму за овој регион. Туку ова е уште едно исполнето ветување, уште еден збор на кој што сме држале, уште една постигната цел во интерес на граѓаните. Ова е уште една голема придобивка за граѓаните на општина Ранковца, со тоа и на граѓаните на општина Крива Паланка, кои што со години го адресираат токму ова прашање со Славишко поле, со земјиштето, со обработливоста, со достапноста, но и со тоа што најпотребно, а да се има вода, да се има систем, за да може да произведуваме поконкурентни производи. А има вредни земјоделци, некои од нив лично ги познавам, имаат и ниви и плодна земја, одгледуваат најразлични култури, токму во ова наше Славишко поле. Од денес, како што потенцираше и премиерот, 500 семејства од овој регион, од овие села, Псача, Петралица, Гиновци, од Ранковци, добиваат вода, да можат за 3 пати да го зголемат производството и никогаш повеќе да не се грижат како да донесат вода до нивите. Тоа е обврска на државата и ние таа обврска со Европската Унија, нашиот стратешки партнер, ја исполнивме. При тоа многу е важно да потенцирам пред целокупната јавност дека овој систем е еден од најмодерните кои што се инсталира во државата. Најсовремен, нискотрошковен и пред се најеколошки систем за наводнување кој што првин штеди вода за да нема загуби и рационално да се користи овој ресурс од нашата крива река. Системот е проектиран да работи под притисок, со што ќе овозможи користење на прскалки и системи за наводнување капка по капка, а горди сме што пред само месец дена склучивме околу 400 договори со кои што државата ги поддржува земјоделците токму за инсталирање на системи капка по капка. И се надевам дека ова ќе биде поттик во периодот што следи, огласите што следат и од земјоделците од овој регион, сите овие можности за кофинансирање да бидат искористени. Нема да има загуби на вода, што е од исклучително значење заради заштитата на животната средина и се поголемите влијанија на климатските промени. Тоа е модерно земјоделство. Не само да се обезбеди вода, туку при тоа да се запазат сите светски модерни европски стандарди за зачувување и грижа на биодиверзитетот, на обновливите извори на енергија, да не се нарушува системот и околината, да се чува природата, за да може и натаму изворот на Крива река, кој што е високо во Осоговските планини и понатаму да му дава живот на целиот овој регион низ кој што поминува Крива река.
Одговорни сме пред себе, но и пред идните генерации. Бидејќи, како што вели една народна изрека, ние не ја наследивме земјата од предците, туку ја позајмивме од нашите деца. Овде со нас, како што кажав, се и високи представници на делегацијата на Европската комисија и тоа моментално шефот кој што ја води оваа делегација и благодарам што сте денеска сите со нас. Без чија помош и без чии пари и средства на европските даночни обврзници, овој хидросистем и ова Славишко поле немаше да го добие денеска ова што го гледаме. Упатувам голема благодарност уште еднаш до делегацијата за поддршката не само на овој, туку на редицата на проекти кои што се финансирани токму од нив. Вакви исти системи, кои што се пример и модел како се работи, како се чува природата, како се штеди водата и како се работи пред се за народот и граѓаните, со европски пари не се само во Славишко поле, туку се гради интензивно во Конопница, во Чаушица, во Пишица, во Теарце, во Сопот, во Новаци. И со делегацијата договараме уште многу нови системи за наводнување во наредниот период. И благодарам исто и на изведувачите, на надзорот, на сите работници, инженери, вработени во општината, во министерството, во управата, сите оние кои што учествуваа да се реши секој еден проблем и да се помогне при решавањето на проблемите. Не да се одмогне, како што тоа некој упорно го правеа и го прават, туку денеска покажавме дека може оваа работа да ја завршиме и да биде ставен во употреба овој систем кој што значи за граѓаните. Во моментот исто така течат градежни активности на многу водостопански капитални објекти низ целата држава кои што се најголеми во историјата на нашата држава. Зошто? Заради тоа што вкупно во моментот инвестиции позади кои што стои Министерството за земјоделство за изградба на нови брани, на нови системи за наводнување е во износ од 230 милиони евра. Во финална фаза е браната Конско во Гевгелија. Се гради системот за наводнување во Равен Речица во Тетовски полог. Се гради браната на Оризарска река. Го направивме системот за наводнување на Јужно-Вардарска долина. Се проектират 4 нови системи за кои што добиваме и германски и европски пари и грантови во износ од 120 милиони евра, а тоа се системите за наводнување на над 20.000 хектари површини во Конско, Лисиче, Страиште, Пепелиште. Се гради низ целата наша убава македонска земја. Обезбедуваме вода за нови над 20.000 хектари земја. Инвестираме 230 милиони евра во водостопански системи за наводнување, а не во споменици, во скулптури и во разни непродуктивни трошења. Овде сме заедно со премиерот и наодговорно тврдам дека ќе продолжиме да креираме проекти, да градиме во интерес на државата и да работиме единствено во интерес на граѓаните и пред се Министерството во интерес на земјоделците. Затоа уште еднаш упатувам честитки и благодарност до сите. Новиот систем нека донесе нов живот во овој регион. И за крај, особено ми е драго што токму на Голема Богородица, токму пред празникот Свети Јоаким Осоговски, ја пуштаме водата да протече низ Славишко поле. Нека е честит празникот и да се гледаме само за убаво.